Ниве сме повторно во нашата ТВ училница. Повторно ќе имаме час со истата наставничка, повторно е општество. Значи денес имаме не е општеството кое е македонски јазик. Е, како јас ги грешам овие цело време, значи имаме по македонски јазик, уште подобро, ако ме прашувате мене. Зашто ќе учиме денес учителка по македонски јазик? Така е, Ана. Сега исто така во наредните минути ќе проследиме обработка на една наставна цел од наставното подрачје јазик, од наставниот предмет македонски јазик, наменет за учениците од пето одделение, бидејќи јас моментално ги водам учениците од пето одделение, ги поздравувам во оваа прилика сите мои ученици од пето еден одделение од основното општинско училиште Кирил и Методи во населеното место Стајковци, Општина Газибаба. Голем поздрав до нив. Да ми ги поздравите моите ученици. Ете така. Да продолжиме. Наставната содржина. Интерпункциски знаци кај директни одговор. Две точки, црта и наводници. Сте ги виделе? Да, секако. Во секоја книга каде што има. Секоја книга ги има. Па ги има по фирми, по реклами. Точно. Да. Ете, така ги има на телевизија, ги има во нашите учебници и така натаму. Овде имаме две точки кај говор, например. Така, имаме две точки. Значи, целта е да знаеме како правилно да ги употребуваме. Интерпункциските знаци кај директниот пишан говор во писменото изразување. Две точки, црта и наводници. Која е целта на часот? Да научиме правилно. Да научиме. Правилно ама да ги користиме. Што, треба да ги знаеме правилата. Така? Точно. Да се знаат правилата за правилна примена на овие интерпункциски знаци во директни одговор и тоа во писменото изразување. И понатаму треба да знаат правилно да се користат оно што е научено, правилно да се применува, да не правиме граматички грешки во писменото изразување. Точно. Така е. Постоја директен и индиректен говор. Кој говор е директен? Кога директно се обраќаме. Така, така, кога зборуваме, значи цитираме туѓи зборови. Значи, тоа е директен говор. Пример? Еве, имаме еден пример. Сите радосно извика, утре ќе одиме на театар. Така е, утре ќе одиме на театар. Или, утрово мајка ми рече. Денес ќе одиме во парк. Така е. Значи, во директни одговор, што е карактеристично? Цитираме туѓи мисли, туѓи реченици. Што е индиректен говор? Го раскажуваме директниот говор. Кога туѓите мисли ги пренесуваме со наши собствени зборови. Или ја раскажуваме реченицата од директниот говор. Тогаш значи дека употребуваме индиректен говор. Ајде да прочитаме. Имаме пример да од истите реченици сега во индиректен говор. Така сите е радосно извикаа дека утре ќе одат на театар. Или утрово мајка ми рече дека денес ќе одиме во парк. Денеска ќе одиме во парк. Да. Како беше директниот говор? Мајка ми рече денес ќе одиме во парк. Така, утре ќе одиме на театар. Во театар. Ајде да видиме. Еве ги интерпункциските знаци кои треба да научиме да ги примениме на овој час во директниот пишан говор. Тоа се две точки, црта или тире и наводниците. Така е. Еве ги интерпункциските знаци кај директниот говор. Црта или тире. Така. Така. Може би треба уште еднаш ека говор. Добро. Кои други интерпункциски знаци ги знаеме, а освен овие три... Не ги изучуваме три, денес. Така, а не ги изучуваме денес, ама ги знаеме. Така, а точка. Не ги спомнавме освен овие три. Точка, например. Точка. Точка, запирка. Извичник. Запирка, прашалник. Извичник, прашалник. Првите ги кажавме, сега застанавме. Три точки се користи. Три точки, исто така. И а, може тоа, точка, да... запирка. Може точка, запирка. Така е, душо. Ајде, помошам уште еднаш. Е, сега интерпункциските знаци кај директниот пишан говор, да видиме како се употребуваат. Значи, што треба да запомниме? Дека има на три начини. Значи, овие интерпункциски знаци се применуваат на три начини.
Едниот начин е дека наставничката праша, пример, кој е денес дежурен? Значи, што имаме тука? Директен говор. Да. Кој е денес дежурен? Директен говор. И имаме зборови на наставничката. Да. Значи, зборовите за појаснување се на почетокот и задолжително се употребуваат две точки и наводници. Во наводници стои директни одговор, а зборовите за појаснување стојат со две точки. Значи, пред директни одговор стојат двете точки. Е така, директни одговор. Ајде уште еден пример да видиме. Челичката рече, тоа се зборовите за појаснување. Така, и директниот говор на пчеличката е убав е овој цвет, има многу полет. Така е. Значи, кај пчеличката рече, бидејќи се зборови на раскажувачот, имаме задолжително две точки и директниот говор задолжително го пишуваме во наводници. Во наводници. Да видам нешто се случи. Ајде, назад. Оке, стисни тука доле, оке. Аха, оке. Така е. Оке, ај само мора да се врати. Аха, добро. Еве сме. Уште еднаш, ова ајде. Ова го направивме. А може да е и обратно. Да, сега идеме на вториот начин. Еве го вториот уште еднаш, начин, да. Уште еднаш. Е, вака. Значи, сега имаме директен говор, кога е на почетокот, и тој пак го ставаме во наводници, а зборовите на раскажувачот се после директниот говор. Така. Тогаш употребуваме црта или тире. Е така. Значи ве молам еден од вас двајца да ја избрише таблата. Во ред? А ова е. Не, ова е само реченицата. Уф, добро. Нема табла тука, да. Така. Спремен за работа. Спремен за работа, така е. Рече наставничката, тоа се зборовите за појаснување. Значи, прво е директниот говор во наводници и после кај зборовите за појаснување стои Најмногу сум го гледала во книги. Во книгите, кога учам, е. Секогаш ги има, така е, редовно си одела во библиотекарската секција, така е, да те пофалиме. Одиме понатаму, ајде. Одиме. Третиот начин, што треба да запамтиме. Уште еден начин. Така е, уште еден начин. А тоа е кога? Имаме директен говор, изборовите на раскажувачот се во средина и повторно имаме директен говор. Тогаш ги пишуваме, исто така, директниот говор го пишуваме со наводници, а меѓу директните два говори имаме употребување на тире или црта. Горан и Јован, рече ученикот, тие се денес дежурни. Тие се зборовите за појаснување. Убав е овој цвет, рече пчелката, има многу полен. Има многу полен. Значи имаме две реченици со директен говор. Што треба да запамтиме друго, освен овие употребата на овие три вида на интерпункциски знаци? На крајот од реченицата, во директниот говор, прво се пишува прашалникот, извичникот, трите точки, тие што ги наброивме од другите интерпункциски знаци што не ги спомнавме, а потоа се затвараат наводниците. А, многу интересно. Така, значи кога реченицата завршува со точка, се пишуваат прво наводниците, а на крај се става точката, а точка употребуваме во расказни реченици. Во расказни реченици одиме понатаму, повели. Ајде. Примери за правилна употреба. Е, сега примери за правилна употреба. Уште еднаш одиме. Да видиме мала вежбичка што сме научиле. Да, може. Може? Ајде. Да. Наставничката праша. Ајде. Кој е денес дежурен? Кој е денес дежурен? Горан и Јован, рече ученик. Тие се денес дежурни. Тие се денес дежурни. Така е. Ве молам еден од вас да ја избрише таблата, рече наставничка. Рече наставничката. Е, сега, овде го имаме примерот во кој што нема ставено интерпункциски знаци. Е, сега да видиме, пак со мала помош, кој од овие интерпункциски знаци, бидејќи одговорите тамо, треба да стои во ова вежба. Ајде, да видиме, значи... Наставничката праша. Двете точки Две точки со насмејани лица. Така. Двете точки, потоа отвараме наводници. Наводници и затвараме влезни и излезни наводници. И затвараме Бравос. Наводници. Браво, одлично. Ама имамо уште еден интерпункциски знак тука. Да, така е, точно. Видиме. Каде е тој?
Ајде да видиме. Горан Јован рече ученик, тие се денес дежурни. Ајде да видиме. Повелијаничка. Горан и Јова. Ајде да видиме кој треба интерпункцијски знаци да ги потребиме. Прво имаме наводници во Горан и Јован. Така. Така. Па имаме цртичка, евеа цртичката, рече ученик. Така. Така е. Па потоа повторно имаме цртичка. Така? Така. Па отвараме наводници. Тие се денес дежурни, затвараме наводници. Така е. И да видиме уште едната вежбичка. Ајде. Ве молам еден од вас да избрише таблата. Отвараме наводници. Ве молам еден од вас да избрише таблата. Затвараме наводници, цртичка, рече наставничка. Рече наставничката. Одлично. Така е. Одлично. За домашна работа од детските списанија кои учениците ги користат, можат од текст било кој да извадат, да препознаат, значи реченици со директен говор каде што има потреба на овие интерпункцијски знаци. И благодарам на сите на вниманието и на вашето учество, повели душо. Дали може и јас да напишам, да ми кажете една реченица и ние да ја ставиме во точки или наводници? Да, може да, така? Може би можем овде на таблата. Ајде. На таблата, например, да напишеме една реченица. Еве, јас ке пишувам, може ти после да ги ставиш интерпункцијските знаци? Се разбира, Ана. Ана, добро, чекате, јас имам. Ана рече Јане сака да вози велосипед. Јане сака да вози. Да вози. Ај доле. Може велосипед. Ајде. Каде треба да ставиме наводници? Ајде сега да видиме. Ана рече, значи Ана рече две точки. Така. Па ги отвараме заводниците. Така, и ги... Јане сака да вози велосипед. Ги затвараме. Ама прво така треба точка, нели, да ставиме, нели? Или? Точка. Еве, точката, откако ќе ги затвориме наводниците? А, нели обратно треба? Или? Да, или може извичник, ако извикува. Јане сака да вози велосипед. Значи може и извичник. Ајде да го направиме така. Ама мислам дека треба да биде внатре. Внатре, извичникот. Внатре треба да биде. Да. А кога е точка, не треба да биде после наводниците? Да. Ајде. Добро. Гледате, моја грешка. Ајде. Направила? А може уште една реченица на наставничке да... Ајде, овој пат можам јас да ја запишам. Да, ти ќе ја запишаш, јас ќе ги решам, ќе ги напишам интерпункцијските знаци. Ајде. Да ја смислам сам реченицата? Ајде. Ајде. Уморен сум. Рече. Ана. Уморен. Кажа Ана. Сум. Кажа Ана. Уморена сум. Аха, па да, бидејќи е Ана. Кажа Ана. Така. Кажа. Ана, дајте ми лимонада. Може. Омилен пијалок на Ана, така? Ни се припи една лимонада. Една лимонада за освежување. Аха. Добро. Каде уморна е директни сум, одговор? Уморна одговор. Сум е директен говор, затоа ќе го ставиме во наводници. Ќе ставиме едно тире, така. Кажа Ана. Потоа повторно ќе ставиме едно тире, бидејќи ја дополнува реченицата, И тоа е директен. И стави извичник, бидејќи Ана вика. Ана вика, така, да. Ана вика. Може. Така? Така, јас одлично. Ви благодарам. Ви благодарам, учителки, веќе научивме. Целта ја исполнивме, се надевам и кај сите ученици од Петто одделение. Ви благодарам на соработката, бевте прекрасни. Јас се запознав нови другарчиња. Одлично, да ги поздравите вашите ученици од нас. Благодарам, благодарам. Поздрав до сите гледачи. Ќе одиме сега со еден краток джингл, па потоа повторно ќе се вратиме во ТВ Училница. Ќе следи час за... Часот по математика. Да, но за петто одделение или шесто? За шесто одделение. За шесто одделение. Никако овие да ги запомнам. Се гледаме за кратко.